Денеска беше презентиран долгоочекуваниот пети пакет економски мерки за македонското население за ублажување на погодените сектори од ковид кризата. Овој последен пакет мерки за граѓаните содржи 29 мерки во вредност од 9,7 милијарди денари. Мерките се распоредени во 4 главни столбови. Првиот, директна финансиска поддршка за компаниите со цел задржување на работните места на граѓаните, и тоа во секторите туризам, занетчиство, угостителство, транспорт, индустрија, за организација на настани и слично. Вториот столб е финансиска поддршка за ликвидност на приватниот сектор со бескаматни кредити со неповратна компонента за задржување и зголемување на бројот на работниците и поттикнување на раст и развој на компаниите. Трето, креирање поволно деловно обкружување со системско редефинирање на царинскиот тарифник, намалување на парафискалните давачки и даночно олеснување и одложување кај неколку јавни давачки. И четвртиот, најважниот, поддршка директно за граѓаните погодени од пандемијата. Со петиот пакет мерки се опфатени 120 радиодифузери во земјата во висина од 50 милиони денари. Односно радија и телевизии кои имаат активни концесии за еметување на радио и телевизиски програми ќе бидат ослободени од годишната давачка за концесијата. Под број 4 е ослободување од надоместокот за мултиплекс фреквенцијата за цела 2021 година. Оваа мерка ги опфаќа радиодифузерите во земјата на кои ќе им се покријат трошоците за 2021 година за дигиталниот, терестеријален, мултиплекс и дозвола за емитување. Оваа мерка, како што рече Заев, има цел за ублажување на економските последици врз медиумскиот радиодифузен сектор предизвикан од коронавирусот.